За време на ВМРО, Штип вработил дури 7000 лица, беше речено денес на партиска конференција. Во времето на СДСМ во Штип во 2005 година биле вработени вкупно 17.533 лица. По доаѓањето на власт на ВМРО-ДПМНЕ, со добрата економска политика, заклучно 2016 година, вработени се вкупно 24.528 лица, или за повеќе од 7000 нови работни места, односно зголемување за цели 40% на вработеноста во Штип. Најголем дел од овие лица биле вработени во фабриките во штипската ТИР зона, во која за неколку години се вработеа над 2200 штипјани. Засега функционираат две странски фабрики, а на прагот сме на нови вработувања со третата инвестиција на италијански Кондео. Да не заборавиме дека и во општинските инвестициски зони имаме отварање на нови фабрики. Во зоната Запад се очекува скоро отварање на новиот погон на германската фирма Семак Фешн, која ќе овозможи неколку стотини вработувања, а се прошируваат и капацитетите на штипско-белгиската соработка Актива Автомотив. На денешната пресконференција ВМРО се пофали со поддршката што се дава за малите и средни претпријатија кои овозможиле само вработување на стотина штипјани, како и за активните мерки на владата за намалување на невработеноста. Од СДСМ свој коментар за пресконференцијата на ВМРО-ДПМНЕ најавија за утре.